50 години образовен процес за најмладите зад себе имаат генерации вработени во детските градинки Естреа Овадија Мара, и тоа 5 во Битола и 3 во селата Кравари, Бистрица и Кукуречани. На синокешната средба на генерации им беа доделени благодарници на сите досегашни и сегашни вработени, како и на оние кои помогнале во развојот на установата. Беше промовирана јубилејна песна, видеоматеријалот «Вака пораснавме», како и проектот «Игрите на бабами». Самиот проект опфаќа 11 игри заборавени. Значи, почнувајќи од игрите Петкамен, Челик Чомак, да бие топката. И со тоа сакавме и цел воспитно образовен згрижувачки тим и јас да ги вратиме игрите кај децата, да разбудиме кај нив две чувства. Првото чувство да ја негуваат и тие традицијата, да не ја заборават, а второто чувство да го разбудиме дека не се игра само пред компјутер, дека треба да го шират другарството, да го јакнат другарството, тоа се постигнува само со играње на вакви игри, на игрите на бабами. Јубилејната приредба под наслов «Беше некогаш, сега е, ќе биде секогаш» се одржа во Центарот за култура во Битола. Со своји точки, кореографии и изведби настапија деца од 13 средни и големи групи од сите градинки на Естреа Овадија Мара. Почнавме со две деца кои што во исти ден ги донеле во градинка, кои што првично ја слушале песната за Марионка, а после тоа растеа со музиката која што во тоа време се слушаше. Дојдоа до една ситуација да тие меѓу себе се засакаат, па некаде во средината на приредбата е свадбата, тоа беше една македонска свадба, и дечињата кои што овие две деца од градинка ги носат сега во истата градинка, слушаат друга музика, тоа е музиката од новото време. Како последен настан во одбележувањето на јубилејот беше промоцијата на монографија, која што представува влог од вработените да се направи пресек на 50 годишното работење на оваа јавна градска установа. Ја подготвувавме 4 колешки. Тоа представува всушност не само пресек на работењето, туку и одредени процеси кои што беа неминовни, односно растењето, потоа една ситуација кога установата не е поделена, па период кога кон нас приклонија забавиштата од цел град, некаде 38 воспитни групи, потоа отворањето на новите воспитни групи, програмата која што ја работиме, успесите, постигнувањата, соработката, проекти кои што се во тек и кои се реализирани, и на крајот тоа што треба да не води сите нас, само го ставаме аманет на генерациите после нас, е визијата која што сакаме и ние додека сме тука, меѓутоа ќе им ја заветено оставим и на нашите колеги. Монографијата беше поделена на гостите, а нејзиното издавање од 300 примероци е подпомогнато од Општина Битола. Сегашните вработени сметаат дека достојно ќе ја продолжат традицијата на успешно и благородно работење со идните генерации деца, од кои зависи иднината на Битола.